е хотел од една звезда. А јас денеска треба да преживам тука 24 часа. Ајде, дечки, да видиме како ќе биде. Значи, дечки, значи, имаме еден кревет, како што можете да видите. И тука, дечки, би требало ова тука да го клам, ама нема, дечки, да го клам, некако од тука ќе спијам. И плюс, дечки, овдека имаме и точак. Мислам, мојот велосипедот, ама заклучен е. А, дечки, јас ќе имам многу, многу работи, дечки, еве, овдека треба овие сите да ги исполнам. Па, дечки, сега е 13 часот, така да, значи, треба до утре до 13 часот. Тоа е тоа, значи, 24 часа почнува сега. Дечки, ја не знам што ќе правам за храна. Ах. Па добро, убав е креветот, бе. Не е лош, дечки. И плюс, дечки, една столица. Еве. Така, дечки, не ме прашувајте како ќе се снајдам денеска за храна, за вода, за... Па, дечки, би требало да ми стигне нотификација каде што треба, дечки, тие да ги исполнам. Така, дечки, за тоа време ќе ме гледате што правам. Овдека, дечки, малце одлучив, значи, да си полежам, онака, бидејќи нема, дечки, ништо друго што. Овдека, дечки, значи, многу имаше, значи, се, дечки, беше заебано за првиот час. Значи, дечки, ете што правев во тие последните 20 минути, дечки. Значи, апсолутно ништо, дечки, уште нема снимка. Значи, дечки, најгрдо нешто. Ништо, дечки, кога ќе стигне првата нотификација, дечки, за првиот изазов, ќе ви кажам. О, еве, стигна, дечки, на мојот телефон. Чекај, дечки, брзо да видам што пишува. Снајди се за храна. Океј, дечки, значи, ќе треба да се снајдиме за храна. Дечки, ја не знам, значи, што да направам за храна. Ама, вајде, дечки, нешто ќе купам, за да можам да преживеам. Дечки, така да, одиме, дечки, нешто да купиме. Ама, дечки, мојот баџет е само 1 евро. Така да, дечки, го вклучуваме, дечки, мојот клуч. И, дечки, одиме да купиме храна, брза храна. Овдека, дечки, значи, мојата лимузина, што треба сега да ја вклучиме. Чекајте. Вака, дечки, ми се вклучува. Вклучено е. Дечки, моите клучеви ќе ги скрием, бидејќи не сакам, дечки, некој да ми ги укради. Така да, дечки, вака ќе направам, колку сум паметен. Овдека, сега со ова. Ете. Така да, дечки, ја не знам што ќе купам само за 1 евро. Така, дечки, гледајте до крај, бидејќи ќе морам да се борам со комарци, со се, се, значи, буквално што може, дечки, да се случи. Така, дечки, останете до крај на видео, за да можете да видите што ќе се случува. А сега одиме до продавница. Чекај, со мојата лимузина. Дечки, денеска 24 часа, ама не знам, дечки, да. Значи, оној хотел од нула звезди, дечки. Мислам, ќе му дадеме само една звезда. За трудот, дечки. Ајде, дечки, сега одиме. Блиску ми е, дечки, продавницата, така да нема да биде, дечки, некој голем проблем. Продавница сме, дечки. Треба нешто да купам. Еве, дечки, дека имам само 1 евро. Ова, дечки, 25 денари, не знам дали го зем, дали да го зем, ќе одлучам. Не знам, дечки, што да земам. Има многу голем избор. А појма немам. Дечки, значи сега си одам дома, значи купив Stomy Flips и така некако. После паркирам. Еве, дечки, значи ствар беше опа и сенка плюс. Е, дечки, тоа веќе малце го сакам. О. Ајде, дечки, значи што купив, ќе ви покажам сега. Дечки, значи првиот изазов е, не скоро беше, еве, дечки, значи што купив. Stomy Flips. Е, имаат вклучени. Дечки, па ако не нека стојат тука, може некој да ми ги краде. Па си стојат. Купив, дечки, некој сок од праска. Некој сок, обичен, дечки. Значи, сега два изазови, дечки, решив. А, дечки, изазов значи демек како некој, како мисија некоја да завршиме, дечки, ја изазов го викам. Значи, два изазови, дечки, завршив. Бидејќи вториот, дечки, беше купи и сок. Така да, дечки, ја ги купив. И за крај, дечки, некои вакви, Пджмакс, Пджмакс. Така да, дечки, ајде сега да се најадиме и да ги пробаме овие. Стоби Фликс, дечки, за баба сега ќе си ги оставам. Бидејќи сега ги нејќем. Ајде, дечки, да ги анбоксираме. 40 грама. Океј. Значи, за 1 евро, дечки, во денешно време може само три ствари, дечки, да купите. Многу скапо, дечки. Океј, убаво мирисе, додуше. Сега ќе ви ги покажам како изгледаат. Уау, значи овие се за некои деца, ама, дечки, ако, дечки, значи за 20 денари што да би, мислам 25, ама толку, дечки, ми беше баџетот, така да, дечки, ајде да ги пробаме. Да. А, дечки, екстра се, екстра. Многу убави се, дечки. Пишуваше 100% шеќер. Браво. Ама, дечки, сега ќе касам уште едно. Ова е уште едно. За да имам и за попосле, дечки, бидејќи ќе бидам многу гладен. Се најадов, дечки. Така, дечки, сега овие ќе го оставиме за попосле. Ево така. Дечки, значи пишува 100% шеќер. Ги прибираме, дечки. Бидејќи се малку за сега. Малку се, дечки, ама, ако. Сега ќе го пробуваме овај сок. Малце чудно изгледа, дечки, значи пишува Bamboo Fruit Drink. Океј. Ќе го пробаме, дечки, сега. Значи, прв пат ваков пробувам, немам никогаш од... Мислам, имам пробано од праска, ама. Уи, убаво мириса, бе, дечки. Ајде, сега ќе го пробаме. Да, дечки, убав. Вау, дечки, значи, ова е најубав сок, дечки, за 20 денари. И, дечки, сето, значи, смокиве 15, овие се што јадев наполитанкиве 25, и ова, дечки, 20, екстра, дечки. Океј, дечки, значи, скоро пола испијав. Ќе си оставам, дечки, за попосле. Бидејќи не, дечки, одма сите да ги земам, бидејќи попосле ќе ми се припија. Така, дечки, сега ги оставаме. И чекаме, дечки, за следниот час, значи, не знам каде ги ставам, дечки. А некаде. Ој, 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 ој. Ќе ставам овдека, значи, до креветот. А, дечки, значи, сега дојде 2:48. Мислам, не, 3:48, дечки, значи, тоа е 15:48. Дечки, малце сакам да поспијам, дечки, малце, ќе ги оставив. Дечки, значи, ќе поспијам малце, сега има као дека, како што можете да видите. Така да, дечки, ја можам сега малце, значи, да си поспијам, бидејќи нема што да правам, дечки, значи, ќе поспијам, дечки, па ќе ви се јавам, дечки, кога ќе станам. Значи, дечки, сега станав пред 5 минути, значи, сега е часот, брат, 15:57, дечки, значи, ме разбудија едни веспи, дечки, значи, поминаа, значи, ме разбудија и плюс телефона, дечки, ми зазвона. за следниот изазов. Ајде уште да го видиме кој е. Ајде уште да видиме. Пишува: „Пронајди пижами за навечер.“ Океј. Ништо, дечки, значи, ќе бараме ке дворот, ќе најдам. Ама дека треба. Нема шанси, дечки. Нема, брат. А дечки, не ви кажав, ако не го успеем изазово да го направам, или мисијата, дечки, да ја направам, ќе мора, дечки, вода со сол, дечки, да јадам. Не. Уе? Чуј, шо? Нема шанси, брат, да се овие пижами. Океј, дечки, значи, и ова изазов, дечки, значи, го направив, дечки, останува, дечки, уште четири изазови или четири мисии. Небитно, дечки, како ја викате. А, дечки, ја, значи, само завршив три, не, два завршив, така? Така мислам дека два само завршив. Или три, појма не, дечки, колку завршив. Нема врска, дечки. Значи, битно, ги најдовме пижамите. И сега, дечки, часот 16, точно. 16 и 1 минута. Така да, дечки, не знам што ќе правам за тоа останато време. Брато, јас сум спиел, а клучеве овдека, дечки, ми биле. Така да, дечки, не знам што да правам, уште овие пола ден, дечки, и од утре. Така да, дечки, не знам што ќе правиме. Немам појма што ќе правиме. Ама, дечки, можам да ви кажам дека малце ми се пријадува. Иначе, дечки, пред да си легнам јас, не ви кажав за тоа, кладов им ставив вака штипка. Значи, дечки, овдека е надвор од мојата куќа, ама, дечки, нема да спием денеска внатре во куќата, туку надвор, дечки, ќе спием. Така да, дечки, ќе останете до крајот на видеото, дечки. Значи, надвор, дечки, имаме еден кревет кој треба да го фрлиме. Така, дечки, не стои, треба утре да го фрлиме. Утре, други ден. Дечки, ја можам да ви кажам дека многу ми се јади. Ја отворам, дечки, смокиви. И мојот сок од праска. Пак, дечки, ми се пријади, бидејќи оние, дечки, ќе ме најдат. Значи, ќе треба и доручок да направам, дечки, и вечера да направам, така да следете до крајот на видеото, дечки. Бомба се, дечки, значи, нема подобри соби Филипс, има, дечки, уште не знам кој се вика, Смоки се вика. Само Смоки пишува. Многу се, дечки, тие убави. Ама, дечки, беа многу скапи. А требаше сок да си купам и јадење, дечки, за доручек. Дечки, значи, ручекот ќе го јадам во 17 часот, а вечерата, дечки, во 20 часот, дечки. Така да, дечки, тоа ми е ова. Сега барем имам и повеќе сенка, само овде да нема. Требаше малце креветов понапред, ама нема врска, дечки. Многу убави се, дечки, соби Филипс. Иначе, дечки, има и едни соби Филипс лимитирана едиција, limited edition, кои само во септември, дечки, излегуваат со на Back to School. Не знам, бели, какви се, појма немам. Има нешто Back to School, па ранец, па балони. Нема као Као минатата година си бил, на пример, шесто, а следната ќе биде седмо. Седмо. А ја, дечки, следната година, само во септември ќе бидам седмо одделение, дечки. Дечки, јас се најадов. Сега ќе се напијам сокче. Дечки, уште многу малце имам. Може уште малце ќе се напијам. Толку, дечки, значи, бидејќи буквално уште многу малце имам. Мислам, има, дечки, уште, ама, дечки, сега го мешам сега. Бидејќи имаш некој како праска, ама ко да не е доволно, дечки, онадена, ко да не е доволно измечена праската. Да, тоа е, значи, и смокви, дечки, уште малку ми остана, така да ќе ги чувам. Уште еднаш ќе земам и толку. Сега ќе да ги вратам. Знаеш, нешто уште колку остана. Уште морам уште малце да се напијам сокче. Уште после ќе пијам вода, ќе си турам во вода. Е, сега, дечки, супер, сега нема. Онакви како... Јо, вртуват. Тоа, тоа, дечки. Дечки, значи, не му кажувајте, дечки, на никого. А моите клучеви, дечки, сега ќе си ги скријам. Бидејќи мислам кај ќе ги ставам. Појма, дечки, немам кај ќе ги ставам. Па, брат, нека стои. А, овдека во пижами ќе ги ставам. Ха. И, дечки, сега ќе гледам на TikTok. Океј, дечки, значи, доволно гледав. Сега, дечки, ќе одморам малце. Дур не дојде, дечки, следниот изазов, што, дечки, ручек, така да се гледаме, дечки, за едно сат време. Дечки, сега одиме за ручек, дечки, нешто да купиме. Значи, не знам, дечки, што ќе купам овај пат, стварно. А појма немам, дечки. Значи, овај пат само 30 денари, значи, денеска, дечки, буквално и за тоа сме видео, дечки, за вечера. Да потрошам 2 евра. Ќе, значи, истата продавница одиме. Супер. Ама не, не. Е, дечки, затворена. Супер. Дечки, значи, земам супа, некоја кокошја супа. И четири, дечки, мастики по 2 денари. Требало да ми биде таман, дечки, тоа. Дечки, се враќаме дома. Значи, дечки, значи, купивме супа. Дечки, не знам што ќе ја направам. Дечки, значи, ја бидејќи никогаш немам правено супа, ќе направам, дечки, денеска. Лајв, дечки, само се извинувам. Ама, значи, еве, дечки, значи, еве, нема многу да јадам супа. Во ова, дечки, е соодвет. Требало да е чисто. Чисто, значи, што не знам колку е ова, значи, длабоко. Еве, дечки, и еве, дури и ми покажува како се прави, бидејќи никогаш немам правено. Лако, брзо, укусно. Значи, ни треба за припрема 750 милилитри вода, ама, дечки, не знам колку ќе собира вода. Значи, после ја отвораме, ја тураме 5 минути, значи треба. Добро. Ајде, значи, сега да ја направиме. Дечки, јас само турив жешка вода, бидејќи, дечки, надвор живеам. За супа. Ој, убаво мириса, бе. Мириса како она во нудли, дечки, што се става, дечки, да, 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 да. Значи, топла вода. Опа. Добро. Сега, дечки, значи, треба 5 минути. Сега, дечки, ќе го затвориме. Сега, дечки, треба да чекаме 5 минути. Така, дечки, се гледаме по 5 минути. Значи, поминаа некои 5-6 минути. Значи, ќе ја пробаме. Мојата супа, дечки. Опа! Па, би требало да е спремна, дечки. Сега, дечки, ќе ја пробаме. Убава, дечки, не е лоша, екстра. Брат. Не, убава, дечки. Не, брат, се немам ни ручек да јадам, брат, живи се овие. Брат, ај барем изазов, дечки, е решен, дечки, иначе на македонски се вика предизвик, дечки, изазов ќе го викам. Брат, барем тоа, барем го направив. 0 од 10, брат. Ич не убаво супава. Ич, нула, нула, нула. Па, брат, не е нула, минус 5000. Дечки, се гледаме кај 19 часот, дечки, се одлучив во 19 часот, дечки, да имам вечера. Дечки, сега се спремам за спавање. Еве, дечки, значи, бидејќи ладно ќе биде, брат. Чекајте. А, брат, дечки, коли што да правам? Ми чешам нешто, дечки, изгледа ми има касна така, ама расправа. Јесурски, бе. Јао, гледајте што убаво изгледа. Дечки, мрт, значи, термит. Ја, реска, дечки. Сега, дечки, ќе се спијам. Уф. Сега, дечки, ќе се спивам. Да, ќе се покријам. Малце ми е страв над глава. Нема врска, дечки, значи ќе спијам сега вака. Дечки, ја не ви кажувам. Нема, дечки, значи да престанам. Значи сега овие има поминато можно е, че колку е сега часот? Сега е 23:30, дечки, значи скоро, па, уште малку, дечки, 12, значи тоа е, дечки, 00. Уште малку, уште 30 минути. Така да, дечки, ќе ви известам утре ќе станам. Така да, дечки, стрпете се до утре, за да може да го видите целото видео. И тоа е тоа, дечки, значи, о, комарец. Bro, what the fuck? Два комарци. Но, еве. Ондека, дечки, ми е точакот. А, веспи, леле, веспи, бре. Дечко, ништо, дечки, значи, спијам сега, така да се гледаме утре. Чао. Добро утро, дечки. Значи, сега станувам. Мислам, не сега, пред 5 минути, дечки, станав. Значи, е, fuck. Уште имам, значи, колку е сатов? 11 часот, дечки, значи, 11, дечки, значи, часот. Така да, тоа значи дека го завршив, дечки, челенџот. Значи, многу убаво беше, ама, дечки, и ова, дечки, ја пречекува. И сега голема среќа што не почна да врни. Оти ако почнеше да врни, јас не знам што. Дишивало да ќе бев. Така да, дечки, значи, челенџов е готов. И сакам да ви кажам за лајк и сабскрајб, дечки. Ако уживавте во ова видео, ми смета сам цело врту. Ако уживавте во ова видео, и се надевам дека ви беше убаво ова видео. Доколку сакате повеќе вакви видеа, дечки, лајк и сабскрајб, дечки. И тоа е тоа, значи, сега толку, челенџов го завршив. И тоа е тоа, дечки, уште еднаш лајк и сабскрајб. И тоа, дечки, сега можам да се одам, значи, внатре дома. Тоа е, дечки, значи, се гледаме во наредното видео. Поздрав.